Денеска советниците на општина Кочани од планираните три комисии ја одржаа само Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој, каде расправаа по три точки од дневниот ред. На денешната комисиска расправа советниците ги разгледаа завршните сметки на општинските основни и средни училишта, јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова и јавната општинска установа Библиотека Искра за 2016 година. Потоа разгледаа завршната сметка на буџетот на општината за 2016 и годишниот извештај за користење на средства од резервите на буџетот за 2016 година. Инаку за денеска беше планирано да се одржи и Комисијата за мандатни прашања, на која на дневен ред се најде предлог решението за именување на вршител на должноста член на училишен одбор на Основното училиште Малина Попиванова и Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природата, на која требаше да биде разгледана предлог програмата за изработка на урбанистички планови и планско-урбанистичка документација на подрачјето на општина Кочани за оваа календарска година. 60-та редовна седница на Советот на општината ќе се одржи во среда на 15 март со почеток во 10 часот.